До крајот на годината, албанскиот театар ќе се смести во темелно реконструиран објект. По повеќе од 40 години постоење, ова е прв поголем зафат за целосна реконструкција на театарот. За оваа намена Министерството за култура одвои 8 милиони евро од својот буџет, а објектот со површина од 4300 метри квадратни ќе поседува две театарски сали опремени со високи сценски технологии и современа аудиовизуелна опрема. Во објектот на Театарот на народностите, по чиј покрив досега заедно функционира албанскиот и турскиот театар, ќе продолжи да функционира само албанскиот, додека турскиот театар ќе добие свој матичен објект кој веќе интензивно се гради. Увид во изградбата на овие два објекти изврши лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, придружуван од министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска. Темелна реконструкција се вади и се отпонова. Само темелите, столбовите, останува само карабината. Карабината остана, да. Се одново. Сали две има, исто Поголема и помала. поголема и помала. Нам ни беше многу битно да ја задржиме комедната сала. Така да ја мислам дека добро направивме што ја задржавме, затоа што е многу битна за нас. А битна и за публиката која ги привлекува на апсолутно се. Сосема друга магија дава. И јас се надевам дека имаме прекрасен објект. Нема оваква темелна реконструкција. Не. После 40 Не. После вече 40 на години, да. Ева прва темелна реконструкција. Ќе заврши негде прва половина на следна година или како очекувате? Ние се надеваме по динамика да завршиме пред Нова година. Пред Нова година. Да, Значи до сега крајот за на 5-6 година. месеци. Да, за 5-6 месеци. Со буџетски средства од 4,5 милиони евра заврши изградбата на првата фаза од објектот на турскиот театар, пошто во наредните фази треба да се вклучи турската страна. Објектот има корисна површина од 10.000 метри квадратни и поседува две сали. Околу 4,5 милиони евра инвестирани до сега. Тоа е првата фаза и втората фаза е сега внатрешно уредување, интериер, паркети, почки, седиштата, опремата се донесе и така натаму. Затоа, согласно разговорите во минатото, очекуваме и значителна помош од Република Турција и во тој контекст преговорите се сега во тек, така што се надевам дека брзо ќе се преиде и на втората фаза. Првата фаза е веќе целосно завршена. Се работи за еден многу модерен објект, кој што ќе биде веројатно главно место за едно културно светалиште на турската заедница во Македонија. Со овој проект, оваа национална установа за првпат во својата историја ќе добие свој објект, изграден по најсовремени технички и архитектонски стандарди и ќе представува остварување на сонот на бројни генерации актери.